Вечерва партијата ќе има редовна седница на извршниот комитет, на која што ќе се разговара и за ова прашање. Демантираме дека досега било разговарано за било каква размена на министерства или ресори, или за тоа кој ќе го преземе Министерството за здравство. Тоа не е вистина. Што се однесува до самиот Таравари, би сакале да го истакнеме следново, а тоа е од оние активни учесници во владата. Може да се дознае дека господинот Арбен Таравари навистина бил активен учесник на овие состаноци, но на тие состаноци господинот Таравари никогаш не разговарал за законот за јазици, никогаш не разговарал за законско регулирање на балансерот, не зборувал, ниту некогаш некој го слушнал да зборува за ЕУ интеграциите, дека се блокирани поради наследениот спор со Бугарија, создаден токму од оние во чии преградки тој сега оди. Но знаеме дека се интересирал за концесионерот за паркинзи на клиничкиот центар Ѓока, затоа што е исфрлен од игра. Живо се интересирал за господинот Артан Груби, за господинот Зоран Заев и за нивните бизниси и важни прашања за Демократската унија за интеграција.